Здраво на сите. Ова е вториот час од почетниот курс по латински јазик. Колоквиум секундум. Разговор втор. Колоквиум секундум. Веднаш, значи, да се подсетиме, примус, прима, примум, беше прв, прва, прво. Сега имаме во тоа секундус. Секунда, секундум. Second, англиското. Втор, втора, второ. Машкиот род завршува на ус. Тор, женскиот женска буква на А, секунда и средниот на ум, секунду. Персона е Делија Либанус. Персона е, да се подсетиме, множина од персона. Персона, што беше личност. Множина се правеше со додавање на И, персона. Плюс и еднакво на персона и, но тоа рековме дека во латинскиот дифтонгот аи, групата аи секогаш преминува во аe, па имаме личности персона е. Значи множина се прави со додавање на исто како кај нас во македонскиот. Жена жени со и. Персона, персона и, персона е. Личности во овој разговор се Делија и Либанус. Делија анкила ест. Имаме нова именка. Анкила. Нормално, именка од женски род, завршува на А. Со значење слугинка. Слугинка. Делија е слугинка. Ест, да се подсетиме, што беше? Да, тоа е третото лице од глаголот сум. Во еднина, ест е. Така. Либанус тест сервус. Нова именка. Сервус. Сервус. Нормално именка од машки род завршува на ус. Серв. Англиското. Сервис. Сервисирање. Сервус е некој што прислужува, што служи. Значи, роб. Либанус е роб. Либанус. Кваје ест домина туа Делија? Прашално. Сукрето тоа што ова реченица е прашална, очекуваме дека ова зборче тука е прашална зборче, прашална заменка. Ква е? Има внатре А буквата, значи ќе запомниме дека е за женски род, значи која? Која е домина туа Делија? Имаме нова именка. Домина. Доминус на ус, машкиот род, беше господар. Домина на А, нормално, женски род, ќе биде господарка. Како ќе биде господарки, множина од домина, нормално, со А е, домина е. Така. Која е господарка, господарката туа Делија? Туа заменката. Посвојна. Туус за машки род.
Туа за женски род, тум за среден род. Што мислите што е? Да, твој. Твој машки род, твоја женски род, твое среден род. Ако меус меа меум беше мој, моја, моје, и на македонски е сома, туус туа тум, и на македонски твој, твоја, твое, сота, туус туа тум, твој, твоја, твое. Како ќе преведиме сега оваа реченица? Која е господарката твоја, Делија? Делија одговара: Домина меа ест Емилија. Погодувате. Господарката моја е Емилија. Меа, значи другата заменка. Меус машки род, меа женски род, меум среден род. Мој, моја, моје. Јулиус доминус меус ест. Јули е господар мој. Квис ес доминус туус? Ова реченица е прашална, повторно ова е прашална заменка, но сега овој пат за машки род. Ако кваа е, беше која за женски род. Квис, која ќе биде значењето на квис за машки род? Точно, кој? Кој е господарот твој? Libanus odgovara: Dominus meus est Cornelius, et Fabia est domina mea. Gospodarot moj e Cornelius. I, svrznikot ti, ko pomnimo od prethodnja čas, Fabia e gospodarkata moja. Est ne magna familia Julii? Не е прашалното ли. Ели, дали е голема фамилијата на Јули? Се сеќавате на ова придавка? Магна беше Магнус за машки род, Магна за женски род и Магнум за среден род. Точно, значењето му е голем машки род, голема, и кај на соа за женски род, големо за среден род. Така. Голема ли е фамилијата на Јули? Е, сега овде кога да кажеме нешто во врска со овој облик Јули. Значи, ние веќе го сретнавме името Јулиус и придавки кои што од машки род завршуваат на ус. Кога овие придавки од машки род што се завршуваат на ус, ќе завршуваат на и, кога ќе ги сретнеме од типот на Јули и наместо ус, уште едно и, наместо ус, и, тоа ќе значи припадност. Ќе го преведуваме, значи, со на јули. На јули. Или, тоа е падеж, родителен падеж. Или припадност, родителност. Или со латинска терминологија го викаме генетив. Значи, кога ќе видиме именки кои сме ги научиле да завршуваат на ус, да завршуваат на и, сега да се ќе ги предуваме како припадност со предлогот кај нас на јули. Голема ли е ест фамилијата на Јули? Дели одговара: ест магна. Голема е. Либанус.
Mea quoque familia magna est. Се скевате на quoque од предходниот час? Да. И значењето му исто така. Мојата исто така фамилија е голема. Моето семејство е исто така големо. Делија прашува, туа фамилија? Твоето семејство? Нон туа, не твоето. Сет Корнелии фамилија ест. Но, ами, туку, семејството е Корнелии. Еве го повторно ова родителен падеж да завршува на и, Корнелиус, завршува на и, значи, на Корнели. Но, семејството е на Корнели. Ке запомните, така? Родителен падеж или генети, кај именките што завршуваат во машки род на ус, завршува на и. И го преведуваме, тој облик со предлогот на македонски на Корнели, припадност на онаа именка која што завршува на ус. Нум кетери серви Корнели туи серви сунт? Ова е прашална реченица, значи нум е прашално, се сеќавате од минатиот час, нум беше прашалното зборче дали. Нум дали. Дали кетери серви Корнели туи серви сунт? Тука сега имаме не една нова работа. Имаме следните именки. Сервус, кој што беше роб. И завршува на ус, машки род. Го имаме Корнелиус. Исто така да завршува на ус. Е машки род, личното име Корнели. И ги имаме заменките Кетерус за машки род, Кетера за женски род, Кетерум за среден род, што значи etc. Така да, друг за женски род друга, за среден род друго, друг друга друго. И ту стува ту, твој твоја твоја. Твој, твоја, твое. Е се, рековме, кога на овие што завршуваат на ус, им се додаде и, ќе биде припадност на робот, на Корнели, на другиот кетери, на твојот, ако е туи. Серви, ако биде, ќе преведиме на робот, Корнели, ако биде, ќе преведиме на Корнели, кетери, на другиот, туи, на твојот. Но, ако овие што завршуваат на ус, завршуваат на и, може да значат исто така и множина. Како и кај нас. Роб, робови, друг, други, твој, твои, на и, множина. Имаме, значи, сега проширување. Кога сервус ќе заврши на и, покрај на робот, може да значи и робови, множина. Серви на место ус и, то значење на робови. Корнелиус не може да има множина, Корнели е лично име, така? Кетерус, ако го сретнеме, кетери, покај тоа што, значи, што може да има значење на другиот, може да значи другите. Или други. Други, робови, серви, кетери, други, и туз, покрај тоа што туј може да значи на твојот, може да значи и твои множина. Со и, твои, туи, и на македонски на и, и на латински на и. Гледате, многу голема сличност.
Da li drugite robovi na Korneliji tvoji robovi se? Libanus. Familia Domini mei est familia mea. Dominus, koak je završiva na i, znači, ili znači gospodari, ili roditelem padeš na gospodaru. Semejstvo to, na gospodarot, mei, od meus, moj, koga završiva na i, ki bide na moj, znači to jest moj. Na mojot, familijata, na gospodarot moj, na mojot gospodar, e familija mea. E moja familija. Semejstvo to, na mojot gospodar, e semejstvo moje. Quod servi sunt in familia tua? Prašanje. Znači ovdje je omeno prašalno zborče. To je prašalno zborče za količina. Quod. Za količina, znači koliko. Taka. Koliko servi ili znači na robot ili robovi. Bideki glagol te sunt, treto lice množina se, normalno ki bide ova množina robovi. Koliko robovi se vo tvoje to semejstvo? Nije na makedonski bi rekli koliko robovi ima vo tvoje to semejstvo? Nije u ovom slučaju upotrebujemo glagolot ima. Ti je glagolot e, glagolot sum. Delija odgovara Kentum servi ankilae kve. Ova kve je isto kako svrznik od et. Mislim da kako spomnavme minati od čas. E, enklitično se spojuva za zborot i isto znači kako et, kako svrznik od i. Znači se dodava na nekoj zbor koje i ima isto značenje kako samostojniot svrznik et. Što znači makedon, što je isto su makedonsko to makedonski odsvrdnik za sastavni rečenici i. Kentum robovi i sluginki od ankila množina ankila je. Kentum, pogodujete koji broj je kentum? Koji imamo evo, centimetar. Koji del je centimetarot ili, ili santimetarot, kako što velime od metarot, stoti del. Znači, kentum brojot je 100. 100 robovi i robinki i sluginki. Libanus prašiva, liberi quod sunt, deca koliko se, nova imenka, liberi, deca, gledajte, završiva na i, množina deca, liberi, samo što v latinski ova imenka je od maški rod, pa v množina završiva na i. Deca i ima samo množina. Delija odgovara tres. Koji broj je tres? Normalno tri. Tres, tri. Duo filii et una filia. Evo go broj dva. Duo, dva. I unus una unum. Eden, jedna, jedno. Tako. Filii, pogoduvate od filius množina,
a filius et sin. Завершу на ус, машки род. Син. Значи, ако завршува на и, ке е филии, или ке значи родителен падеж генетив на синот, или множина синови. Фили. Синови. Два синови и една керка. Филија, ако филиос машкиот род е син, филија женскиот род ќе биде, нормално, керка. Како ќе биде керки во множина? Филија е. Точно. Керки. Два сина и една керка. In familia Iulii sunt multi servi et pauci liberi. Во семејството на Јулии, гледате, родителен падеж на и од Јулиус, се или има мулти, многу робови, серви, множина, и пауки либери, и малку деца. Па значи, паукус, придавката, паукус за машки род, паука за женски род, паукум за среден род. Ние тоа го употребуваме тука како прилог, велиме малку, малку, малку. Не правиме разлика меѓу машки и женски среден род, како многу, многу, многу. Да напевам би рекле малкуброен, малкубројна, малкубројно, или многуброен, многуброена, многубројно. Паукус би бил машки род некој што е малку на број, паука женски род некоја што е малку на број и паукум среден род нешто што е малку на број. Малку. И затоа малку робови, многу робови, малку деца. Квот сунт либери ин фамилија Корнели? Колку се деца во семејството на Корнели? Колку има деца во семејството на Корнели? Либанус. In familia Corneli non tres. Se duo liberi sunt. Во семејството на Корнели не три, но две деца се. Тоест, но две деца има. Una filia, нормално, една керка, Корнелија, Корнелија, et unus filius, и еден син, Секстус. Секст. Sexto. Numerus liberorum parvus est, sed numerus servorum non est parvus. И сега тука имаме нов момент. Некој зборче што завршуваат на орум. Веќе го сретнавме либери во множина деца и серви множина од сервус, од роб, робови. Кога ќе ги видиме тие зборови што во машки род завршуваат на ус, да завршуваат на орум. Тоа, тој завршеток нам ни носи две нови информации. Едно, дека се работи за множина, а второ, дека се работи за посвоеност, т.е. за родителен падеж или за генетив. Пример, имаме тука сервус, го сретнавме, тоа е роб. Кога ќе го сретнеме да завршува на орум, серворум, серворум, тоа ќе означува две работи. Прво множина, значи робови, и потоа и посвојност, тоест на робовите. Имаме бројот на робо на децата, пошто либери е деца, бројот на децата е мал. Но бројот на робовите не е мал. Имаме, значи, numerus, нова именка. Numerus, број, нормално, именка од
Maškirot. Broj. Kao će biti brojevi, množina, numeri. Kao će biti genitiv, roditeljem padeš od broj, su značenje na brojot. Točno. Numeri. Pak na i. A kao će biti množina i posvojenost na brojevite. Točno. Numerorum. Na brojevite. Ili na brojevi. Na brojevite. Da predložime. Quod serviet, quod anquilae sunt in familia domini tui? Kolku robovi i kolku sluginki se vo semejstvo to na gospodaro tvoj? Gledajte, domini tui posvojnost, roditeljem padeš, za to prevedimo me na tvojot gospodar. Libanus odgovara, dekem servi, dekem kve anquilae. Dekem, pogoduvate, to je brod 10. Deset robovi i kve i deset sluginki. Delja, dekem parvus numerus est. Deset e mal broj. Ne može da bide mala broj, niti malo broj, niti mali broj. Znači mora pridavkata da se soglasuva so imenkata vo rodot i vo brojot. Mal broj. Libanus veli. Se dekem e dekem sunt viginti. No deset i deset se pogoduvate viginti e 20. No, 20 i 10 se 20. Viginti non est parvus numerus. 20 ne je mal broj. Familia mea est magna. Semejstvo to moje je golemo. Delia, non magna. Sed parva est. Ne golemo, no malo je. Se misli na semejstvo to. Zato je ovo ženski rod. Pošto semejstvo na latinski, familija je ženski rod. Kaj nas semejstvo je jedan rod. Neque tua est familia. Tvoje je semejstvo to. Niti. Neque i semejstvo to ne je tvoje. Ili niti tvoje je semejstvo to. Neque. Če go prokomentirame. Neque je kako jedna složenka od jedno que, što znači še i negacija ne. Znači i ne. I ne. I ne je tvoje semejstvo to. Ili nije velime niti tvoje je semejstvo to. Znači neque možemo da go prevedemo i kako niti i kako i ne. To je što se odnesuva do ovaj naš čas. Naredno, ke se vidime vo kolokvijum tertijum, razgovor treti. Pozdrav!